Бендот Да Капо повеќе од една година е активен на македонската музичка сцена. Младите момчиња кои го сочинуваат бендот од неодамна се во придружба на женскиот вокал Мими Јовановска. Тие свират секаков вид музика, а Да Капо во превод значи од почеток. Млади ентузијасти кои една година екзистираат на македонската музичка сцена го сочинуваат бендот Да Капо. Овие млади кои со огромна љубов се насочени кон музиката свират буквално се, како народна, така и забавна музика. Нивното име е поразлично од останатите бендови, а означува почеток. Значи, постоиме година дена како музички бенд и напредуваме. Ова не е втор проект, инаку ќе се запрашаме зашто името Да Капо, нели? Да Капо е италијански збор што значи од почеток. И кога го дававме, сметавме дека тоа е најдобро за тоа што почнавме од почеток, така. Добро легна името. Па нашиот колега Горан, на него му дојде на таа идеја и сите го поддржавме во тоа. И баш добро ни и убаво звучи, а не е премногу искористено. Така. Речи си една година со бендот е заедно и Мими Јовановска, која како женски вокал идеално се вклопува во бендот. Една година сме веќе заедно, они претходно си беа. Јас пред една година дојдов со нив и еве напредуваме, правиме проекти. Официјално така се сметаме дека сме една година формирани од кога дојде Мими. Значи и плюс уште двајца, тројца членови. Ние пред тоа бевме тројца. И не, како напредуваме, така се шире бендот и одиме нагоре. На ударни инструменти ни е Никола Давчев, клавијатура, бас е Тоше Ушитков, друга клавијатура, солист ни е Горан Костадинов, Владко Джорчев е кларинетист и саксофон, и Стефан ни е на труба, исто јас, Васко Спасов и нели, Мими Јовановска, главната алка во нашата група. Бендот пее песни кои се барани од страна на публиката, соодветно на нивните настапи каде што настапуваат. Една мала пегава плава, не да ми мира, кад ја сретнем хоче нешто да ми да. Кад ја питам што би ми дала, нече да каже, само климе главом као да ми дала свет.